На средбата во Скопје на 11-ти, очекувам дека фелата или туроператорите, кои што имаат најдобри сознанија и информации во однос на сите овие постапки и на можностите кои што ќе се понудат од нивна страна, очекувам дека веројатно можноста е почетокот на март, односно во текот на месец март, да се отвори таа редовна авиолинија, но сепак, пак ќе кажам, очекувам тоа да произлезе од страна на искусните професионалци, од страна на туроператорите од двете земји, кои што ќе ги дадат можностите и ќе дадат свои предлози каде да биде каде е најпотребно да оперира оваа авиолинија, освен на релацијата Скопје-Софија.